за следниот, а воедно и последен разговор во денешната утринска програма Добро утро секој утро, во која што да подсетам, зборуваме за резултатите од онлайн наставата и предизвиците со кои што се соочуваат учениците, родителите, но и наставниците. А решенијата на предизвиците пред кои се исправени просветните работници влијаат врз целокупното општество и токму затоа секоја чест за сите просветни работници кои што и во оваа необична учебна година даваат се од себе за да им помогнат на учениците да се соочат со овие нови онлайн предизвици. Сојузот на просветни работници секоја година ги издвојува и ги наградува најуспешните просветни работници. Чест и задоволство ми е денеска што наш гостин е Добри Јовевски, просветен работник на годината, кој што токму овој месец пред отприлика 2 недели го прими признанието кое што го гледаме и тука на масата. Добре ни дојдовте и честитки за заслуженото признание. Благодарам за честитките, благодарам и за поканата да бидам дел од утринската програма на вашата телевизија. Вие утрово ни дојдовте од Крива Паланка, каде што работите во основното училиште Илинден. Имате долгогодишно искуство како просветен работник и ова е само дел од многуте награди и признанија што сте ги добиле како доказ за вашата посветеност, а и начинот на кој што се вложувате себе си во оваа работа. За прв пат и вие, како и сите ваши колеги оваа година, се соочувате со онлайн настава и сите предизвици кои што ги носи онлайн наставата, па еве во таа насока и во тој контекст како вие се снаоѓате, значи како наставник со навистина големо искуство и колку и за вас ова учебна година е тешка, затоа што зборуваме и свесни сме колку е тешка за децата и за родителите, но сигурно и вие се соочувате со навистина многу предизвици па и проблеми во ваква учебна година. Така, значи ако нема предизвик, ние нема да бидеме спремни да го надминуваме самиот предизвик. И ова е еден дел од нашето секојдневие, со кое што секој просветен работник или секој граѓанин треба да излезе со свое видување или со свое решение на предизвиците. На почетокот ќе кажам дека признанието кое што го добив сигурно е заслужено според трудот, залагањето во изминатиот период од 22 години како наставник во основно образование. И денешното обкружување ни дава до можност или не води во ситуација да ние се снаоѓаме со самите предизвици. Секое време е модерно време и пред 5 години тоа време во моментот кога сме работеле е било модерно време. И сега ова е модерно време, но време и на технологијата, каде што ние според ситуациите мора да се соочиме со предизвикот и да ја следиме или да реализираме онлайн настава со учениците. Затоа во ова прилика ги поздравувам моите ученици кои што се спремни да ја следат наставата, но и ние наставниците кои што се трудиме, како јас, така и многу други наставници, следејќи ги коментарите на социјалните мрежи од страна на колегите, се трудиме да излеземе во пресет на учениците, на родителите и да ја реализираме наставата. Не дека сето тоа е толку лесно и едноставно. Ние знаеме дека во тој процес се соочуваме со сериозни проблеми, но се трудиме на наједноставен или најлесен начин да ги надминеме, за да покажеме дека и учениците можат да бидат вклучени во тој процес, и родителите, и ние наставниците да ја реализираме наставата. Ние, поаѓајќи од тоа дека имаме недоволно обука за ваков начин на работа, имајќи во предвид дека периодот кој што стоеше пред нас и знаевме дека ќе се соочиме со ваков проблем, не го искористивме рационално, а требаше тоа да го направиме во интерес нели на самиот воспитно-образовен процес, но и во интерес на учениците и на родителите и на наставниците, да ги надминеме овие проблеми и предизвици на многу полесен и поедноставен начин. Ние знаеме дека нема соодветна инфраструктура во училиштата во делот на покриеност на интернет, во делот на техничка опременост во училиштата. И некако сето тоа наеднаш ни се нафрли на нас и ние моравме да излеземе пред предизвикот и да ги надминуваме сите овие проблеми со кои што се соочуваме. Ние во даден момент изигрувавме и техничка поддршка на семејствата и на родителите, да им помогнеме како и на кој начин, на најлесно и наједноставно да се вклучат во следењето на наставата. Тоа се проблеми.
Тоа се решливи проблеми, сериозни проблеми, но треба и пристапот да биде многу на повисоко ниво и посериозно сватен од локалните самоуправи, од училиштата, но пред се и од Министерството. И ќе кажам уште една работа, дека на почетокот мене лично ми изгледаше дека обврските си ги префрлуваат од страна на Министерството, од Министерството во локалната самоуправа, од локалната самоуправа ги дела ингеренциите на училиштата и училиштата можеби во некој даден момент беа немотни и неспремни да ги надминат и да дајдат решение соодветно за отпочнување на ваков тип на настава и следење на ваков тип на настава. Практично на многу начини се промени работата што ја работите вие во однос на сите претходни години и од држање час во училница кој што трае 45 минути и да си отидете дома после да си имате секој приватен живот, вие имате полно работно време во тек на целиот ден, затоа што потребите на учениците нормално се потреби на кои што сакате да одговорите кога нешто не им е јасно, кога имаат прашање, кога, како што сами рековте, дури на нивните родители нешто им е нејасно и бараат помош од вас. И освен сите останати предизвици кои што ги спомнавте до овој момент, уште еден голем предизвик веројатно за вас како просветни работници е како да се задржи вниманието на учениците, затоа што ако е лесно на час во училница да им го задржите вниманието 45 минути, предпоставам дека е многу поспецифично да им се задржи вниманието сега на овие часови кои што се следат онлайн. Посебно просветните работници знаеме дека доколку имаме некоја интересна содржина за работа, вниманието на учениците се задржува во делот, нели кога со физичко присуство беа на час, го задржуваме вниманието со најразлични активности и следејќи ги сите ученици како и на кој начин работат, приоѓајќи и помагајќи им да ги надминат потешкотиите во совладување на содржините. Сега, на овој начин е малку по-комплицирано и малку по-тешко. Ние знаеме дека, да, децата сакат технологија, но ги сакат оние игри кои што, ако не им се допаѓат на лесен начин, веднаш преминуваат од една активност или една социјална мрежа на друга и така си ги задоволуваат своите интереси и своите потреби. А вака, да не следат 30 минути на платформата на Microsoft Teams, да не следат, следејќи ја наставата, ние мора да бидеме, како да кажам, доста изорганизирани, да бидеме со интересни информации за нив, за да им го задржиме вниманието. Сега, методологијата, начинот, техниките, сето тоа претрпи голема промена кај нас, за да имаме друг начин, друг пристап и друга методологија на работа со учениците во делот на онлайн презентација на содржините. Сето тоа е тешко за нас. Јас те кажам дека во некои моменти се чувствував додека држам час како да водам некоја контактна емисија, затоа што често ги прашувам вклучи го микрофонот, исклучи го микрофонот, ајде намали го тонот, микрофонија се создава, да се слушаме сите, кренете рака, значи сето тоа како да, имав чувство дека водам некоја контактна емисија со учениците за да им го задржам и вниманието и да работам со нив и да бидат тие активни во делот на тие 30 минути додека ја реализираме наставата. Но уште една работа ќе кажам, дека 30 минути, да, тоа е следење на онлайн часот. И ние, исто така, треба да бидеме фокусирани со информациите, да им ги посочиме најклучните информации кои што се битни и цели кои што се битни за содржината. Но 5 минути пауза помеѓу часовите е мала пауза. Замислите си вие едно дете да биде пред компјутерот од 8 до 12 часот. Значи тоа е многу временски период поминато пред компјутерот. Ние треба на друг начин некој да ги зорганизираме тие активности и имам чувство дека наставниците некои само за да ја поминат содржината им дават премногу и домашни задолженија за да продолжуваат потоа место да земат да се игра дечињата, слободното време да го користат за игра, им задаваме премногу можеби задолженија дома да ги завршат. Сето тоа можеби треба на еден интерактивен начин заеднички да го работиме, користејќи и други некои платформи кои што се во склопот на Microsoft Teams.
Да, добро, сето ова е уште ново за нас и дури и сега, после одреден временски период, од како започна во учебна година, се гледат и предностите и оние пропусти на онлайн образованието. Во однос на креативноста на секој наставник, знаеме и паметиме уште од школските денови, дека секој наставник си има различен стил на држање час, на едукација, на привлекување внимание и предпоставам како во свој простор, кога сте во училница, многу ви е лесно да го држите часот на начин кој што сакате и да бидете креативни. Колку онлайн наставата ви дозволува на вас, просветните работници, да бидете креативни? Па не дозволува 100% да се реализираме во делот кога сме со физичко присуство, затоа што за да еден ученик ги научи содржините или да ги совлада целите, треба да има и некоја активност која што е во делот да сече, лепи, прави, значи тоа на часот многу полесно ние наставниците ќе го изорганизираме, додека вака кога ги оставиме дома во домашни услови, колку тоа учениците ќе бидат заангажирани, измотивирани да го направат. Да, и колку сами ќе се снајдат во светот. Да, и снаоѓањето на сами за да ја завршат работата. Тука ќе кажам дека и педагошко-психолошката подготвеност на семејствата, на родителите, не е на едно ниво како што е нивото на просветниот работник или на учителот, зашто си оспособен да го работиш. И затоа и на семејствата им е тешко да ги како мотивираат, да ги изорганизираат дома децата за да ја следат наставата. Ние знаеме дека многу ученици остануваат сами дома и колку е нивната свесност за одговорноста да се вклучат и да ја следат наставата, додека нема некој повозрасен околу нив и сето тоа пак време, организација бара за да се реализира ваквиот начин на настава. Ќе кажам дека е тешко, дека е комплексно, дека ќе спомнам дека можеби ние како нација немавме некој континуитет за да следиме ваков тип на настава и да имаме ваков пристап на едукација и учење и подучување. И ова сега ни дојде како одеднаш многу пренатрупано, недобро изорганизирано, недобро исконципирано, а сега за резултати ќе видиме со текот на годините какви резултати ќе има, но во моментот мене тоа не ми изгледа толку сјајно дека ќе биде со добар резултат. Ова ново време направи многу промени, го смени начинот на настава, го менува и начинот на образование, на едукација, на воспитание и она што би сакала да прашам е што треба еден просветен работник, еден наставник да поседува за да биде добар наставник во онлайн наставата. Значи се менуваат сега и стандардите, што е тоа добар наставник и квалитетна настава. Па мислам дека секој наставник во својата професија си е добар, бидејќи има изведено неколку генерации ученици и кога ќе видиш дека тие ученици кои што ги имаш изведено со генерации стануваат домаќини, културни луѓе, придонесуваат за самото општество, може да кажеме дека нели наставниците си го завршиле своето. Но дали тоа што успевале во тој традиционален начин на наставен процес да им го принесат на младите генерации, дали ќе успеат во целост да го принесат и сега преку онлайн настава? Јас мислам дека се голем дел од наставниците се дел сигурно ќе успеат, дел помалку. Затоа велам што е потребно да се биде добар онлайн учител. Па јас имам едно зборче кое што го употребувам за било каков успех во животот, треба да имаш волја или да ја сакаш таа работа што ја работиш, да ја сакаш, да вложуваш во неа. Мислам дека отвореноста, спремноста за промени, за реформи, пристапот кон нови техники, начини на учење и подучување се успехот, клучот за успехот во својата професија, во својата работа. Значи, единствено според мене треба да сакаш тоа што го работиш и да ги сакаш учениците, да вложуваш во нив, да се надградуваш континуирано, да следиш нови технологии, методи, пристапи на работа.
целокупниот свет, глобалниот свет се менува и ние треба да се менуваме. И ние наставниците, ако сме луѓе кои што учиме и подучуваме генерации, мора да сме спремни и ние да се самостојно или самоиницијативно надградуваме, учиме и усовршуваме во својата професија. Само така може да го следиме современиот тек на движење на нештата во нашето општество. Така, колку успевате да го направите тоа конкретно во вашето училиште Илинден и воопшто училиштата на територија на Крива Паланка, бидејќи помина одреден период од ова учебна година, како се сноѓаат и децата и вашите колеги, кои се вашите впечатоци? Јас ќе кажам дека сум горд што работам во тоа училиште и во тој колектив, бидејќи колегите се соработливи, колегите вложуваат максимално од своето и време слободно и во делот на надградба за да ги задоволат потребите на воспитно-образовниот процес, но и потребите на учениците и на наставата за да ги реализираме сите активности што се предвидени со ваквиот начин на работа. Во училиштето имаме солиден интернет конекција, има во сите училници десктоп компјутери кои што ги користиме за онлайн настава и нема некои сериозни проблеми во училиштето. Така да менаџерскиот тим си има завршено солидно својата работа во нашето училиште. Во ова прилика ги поздравувам колегите и ги охрабрувам дека можеме многу подобро, поуспешно да ги реализираме овие наставни содржини кои што се пред нас. Имате ли ученици во вашето училиште кои што не следат онлайн настава затоа што немаат пристап до интернет? Да, има, не е голем бројот, но наставниците се подготвени, соработуваат со нив, им дават наставни ливчиња. Така се имаме изорганизирано да во понеделникот им дадеме наставни ливчиња за текот на целата недела, следниот понеделник ни ги донесуваат изработките од предходната недела, добиваат нови наставни ливчиња. Така, во тој поглед сме изорганизирани и добро си ја свативме работата да ја завршиме како што треба. Добри, јас ќе ви посакам успешна онлайн настава, успешна учебна година, колку и да е тешка и специфична за сите вас и учениците и наставниците, со надеж дека ќе имаме сепак добри резултати. Уште еднаш ќе ви се заблагодарам што одвоивте време денес да бидете тука во нашето студио, затоа што ваквите убави